криптовалутите, мислам дека таа технологија врз која што е изградена целата, нели, криптовалута и тргување берзи, мислам дека е одлично и мислам дека иднината на индустријата и мислам дека кога ќе се помеша со финансискиот пазар, исто така ќе настана тоа веќе овие сега 2 години што велам со тие закони, ќе донесат до некаков резултат. Во Европската Унија и во светот се веќе присутни десетина години. Ние треба да скокнеме за 2 години да го стигнеме тоа. Криптовалутите се следниот чекор после тоа, бидејќи таа технологија која што е основа на се тоа, мислам дека го доведува на сосема ново ниво во однос на безбедност, транспарентност, трошоци, отвореност на пазарот. Така да сите тие се во моментов трендови, но голем дел од нив мислам дека ќе израснат во технологии кои што повторно бара некаква адаптација на самиот пазар. Секоја држава, пазар до пазар е различна регулатива, барем во Западен Балкан, и мислам дека ќе треба одредено време да тоа се адаптира на нашиот пазар и успешно да се примени.